А сега поздравете го идниот градоначалник на Кавадарци, Ветијан Китев. Добро вечер, Кавадарци! И конечно дојде тој ден, и конечно чукна тој час. Од вечерва почнува падот на портокаловата манипулација. Денес сите ние заедно покажавме дека не дозволуваме да продолжи оваа деструкција која што му се прави на Кавадарци. Денес, со овој митинг, не се помируваме од безнадежноста што ни ја наметнуваат. Не прифаќаме дека бедата и сиромаштијата и понижувањето се наша судбина и едноставно со тоа нема да се помириме. Затоа ми представува огромна чест и задоволство и истовремено голема одговорност и обврска што сум овде. На ова место, заедно со моите сограѓани, пријатели, гости, заедно со моите сопартици, затоа што сум убеден дека на крајот ќе победиме. Најнапред сакам да изразам јавна благодарност до раководството на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за укажаната доверба и честа да се биде кандидат на најдобро организираната и најмоќната партија во Македонија. А ви тврдам, вечерта тука ќе славиме. Почитувани сограѓани, денес во Република Македонија се живее тешко. Полошо од ова денес никогаш не било. Се соочуваме со уназадена демократија, со загрозена слобода на медиуми, со целосно партизирана администрација и огромен државен криминал и корупција. Младите, соочени со суровата реалност, приморани се својата екзистенција да ја бараат надвор од државата во западните земји. Цели семејства ни заминуваат во странство, во потрага по подобро утре. Токму затоа, денес во Република Македонија се намалува наталитетот и ни старее државата. Токму затоа од овој митинг сите заедно треба да им порачаме доста е со лаги и лицемерие. Вистината мора да победи, работите мора да се наречат со вистинското име. Не е возможно гробарите на македонската иднина да ни се представуваат како лажни патриоти. Токму тука во Кавадарци, лозарството полекано сигурно се уништува. Лозарите при вака с големини трошоци, ниски откупни цени, на сето ова и нередовна исплата мора да се откажат од своите лозија, за кои едно време со гордост зборуваа. Резултатите од политиката на оваа власт се тие. Од година во година се намалуваат површините со лозови насади. При ваква катастрофална состојба што ни се случува? Ни се случува Скопје 2014, стотици милиони евра дадени во странство во бронза и барок. И тоа со позајмени пари. Пари фрлени во ветер, кои еден ден младите ќе мора заедно со сите граѓани на Македонија да ги враќаме. Сликата од државата ни се пресликува и во Кавадарци. Ништо подобро не е ниту во Кавадарци. Невработеност, ниски плати, излажани земјоделци, затворени дучани, празни ресторани. Едноставно, цело Кавадарци без надеж, без елан. Локалната самоуправа, за жал, се вклопува во ова сивило. Незнаење и безидејност. Ништо позначајно во овој нивни мандат не се случи. Кејот на реката направен со пари од претходната локална самоуправа, а овој плоштад е донација од фени. Токму затоа цел мандат оваа власт
се сведува на подполнување на дупки, асфалтирање на улички и тротоари и на канализации, нешто што е природно и што е тековна активност на секоја локална самоуправа. Во сите сегменти. Во сите сегменти од нашето живење работите стојат многу лошо. И што е најстрашно, секој ден е се полошо. Слободата, демократијата, подобриот живот не се добиваат на тацна. За нив е потребна борба, вложување и жртвување. Јас донесов одлука, се решив. Нема да седам дома, нема да чутам, додека некој го уништува градот и државата. Застанувам на првиот ред на браникот на оваа борба. Се кандидирам за градоначалник на Обштина Кавадарци, за подобро Кавадарци, за подобар живот на сите кавдарчани. Јас и мојот тим, кој се состои од млади образовани луѓе, енергични и желни за докажување, како и повозрасни со поголемо искуство, се вложуваме за битка за подобар живот на Кавадарци. Развиен, просперитетен, модерен и европски град. Кавадарци со развиена индустријска зона, со задоволни земјоделци. Кавадарци со развиена чаршија и сречни дучанџии. Кавадарци со развиен спорт и култура. Токму затоа, јас давам збор дека ќе работам макотрпно, чесно, искрено. Ќе правам се што можам да му помогнам на секој човек, без разлика на неговата полова, етничка или политичка припадност. Ќе бидам градоначалник, кој ќе биде начело пред своите граѓани во остварувањето на нивните права, без разлика дали се работи за лозари, стечајци или други луѓе на кои им е потребна помош. Во програмата која што ќе следи и која што ќе пишуваме заедно, ќе бидат вклучено многу проекти кои што му се потребни на Кавадарци. Нов и модерен зелен пазар, катна гаража во централното градско подрачје, конечно решавање на водоснабдувањето, гасификација на градот, развој на индустријската зона со изградба на производствени хали по примерот на Струмица, што ќе значи отварање на многу нови работни места. Активно вклучување на општината и враќање на сјајот на манифестацијата Тиквешки гроздобер. Се разбира развој на туризмот и подобрување на условите за живот во селата. Но за да се случи сето ова, за да ова стане реалност, стварност, мене ми треба вашата подршка. И јас од денес во наредните 6 месеци барам ваша подршка за да ги реализираме сите овие проекти за доброто на Кавадарци. Затоа, почитувани мои сограѓани, ве повикувам на обединување, не само членовите и симпатизери на СДСМ, туку и сите други опозициски партии, невладени организации, неопределени граѓани, па и луѓе разочарани од ВМРО-ДПМН. Во оваа битка мораме да бидеме сложни и само заедно ќе успееме. Јас како млад човек сакам да го искористам овој момент и да им се обратам на младите, на мојата генерација. Може би со право повозрасните не нарекуваат уништена, изгубена или депресивна генерација. Но која е реалноста? Најголем број од младите завршуваат факултети, магистрираат. Што е поентата од тоа? Работа нема, пари нема, младите седат дома, придунени се да бидат без работа, без работна навика, без волја и идеја. Чекаме помош од родителите, а тие немочни ги шират раците. А и што можат да прават тие? Или се и тие без работа, или ако работат, парите едва и стигнуваат за сметки и за храна. Многу од возрастните луѓе често пати знаат да кажат: чути, за да не те разберат. Оди земи книжка од ДПМН, земи бугарски пасош или оди во странство. Јас нема да чутам и на сите ќе кажувам дека оваа ситуација повеќе не е издржлива и ќе се борам за подобро. За подобро Кавадарци, за подобра општина, за подобра држава. Останувам тука во Кавадарци непоколебливо. А вие
моја генерација, што ќе правите? Дали понатаму ќе се криете, ќе чутите или ќе чекате подобар живот на тацна? Не, ќе се обединиме и ќе победиме. И ви тврдам дека ќе биде подобро. Затоа јавно ве повикувам да застанеме рамо до рамо до мене, заедно со СДСМ, со цела опозиција. Не го пропуштајте моментот, за подоцна една ден да не жалите за пропуштеното. Во наредните месеци ќе ги посетам сите села, сите населени места, сите кучи. Ќе разговарам со луѓето, сакам да ги слушнам нивните проблеми, мислења, идеи и да ги кажам моите планови. Почитувани сограѓани, јас целосно се вложувам во иднината на мојот град. Ве повикувам и вас заедно да го крениме гласот за подобро Ковадарци, за подобро Македонија. И сосема на крајот, сакам да ви ветам една работа. Памтите сега шо ви лафам. За бедните, за сиромашните, за оние со кршлив социјален статус, ако треба дома не си одам, нив никогаш нема да ги оставам. И додека трае овој митинг, бидете свесни дека десетици камери не снимаат. Но ние од тука, од ова место, ќе им пратиме порака. Не се плашиме и ќе ве победиме. Небото и земјата ќе ги споиме и ќе ве победиме. За Кавадарци, за Кавдарчани, за се шо е Кавдаречко. Да живее Македонија и да ни е вечна една и единствена Македонија.